Градоначалникот на општина Македонска Каменица, Дарко Митевски, на својата официјална Facebook страна им се извини на каменичани за отежнатите услови за движење по градските улици, кое се создаде како резултат на изградбата на атмосферска и фекална канализација. Во објавата на профилот на Митевски стои: Општина Македонска Каменица им се извинува на граѓаните поради отежнатите услови за движење по градските улици во период во кој се одвиваат активности за изградба на атмосферска и фекална канализација. По завршувањето на проектот, градските улици ќе бидат комплетно санирани. Сепак треба да се има предвид дека овој проект е еден од најзначајните кои се реализираат во Македонска Каменица во последните 20 години, истакна Митевски на Facebook. Атмосферската канализација ќе се гради со вкупна должина од над 1200 метри, а со нејзината изградба се опфатени повеќе краци од централниот дел на Македонска Каменица. Нашата општина е една меѓу првите општини во Републиката кои што целосно ќе оддели фекалната канализација со атмосферската канализација. Тоа ќе значи дека целата атмосферска вода од централното подрачје на општина Македонска Каменица практично ќе води од улица Каменичка преку улица 4 јули, преку улица Осоговска, улицата Александар Македонски, па се до вклучување во речното корито на Каменичка река. Целосната вредност на овој проект, кој што покрај изградбата на оваа атмосферска канализација опфаќа и изградба на фекална канализација на целиот дел од Стара Каменица, кој што ќе го опфати маалскиот дел на Стара Каменица, е приближно 16 милиони денари. Со реализацијата на овој проект, кој се очекува да биде завршен во месец јули, општината очекува создавање на предуслови за изградба на пречистителна станица, како и целосно решавање на проблемот со поплавите во градот.